А сега оно што ќе ви го кажаме е секако изборот или магичниот микрофон кој што ќе отиде во рацете на најдобриот женски стендап комичар во Македонија за 2013 година. Секако предпоставувате, но сепак добро би било да ги погледнеме номинациите. Номинации за најдобар женски стендап комичар во Македонија за 2013. Весна Петушевска. Весна Петушевска. Весна Петушевска. Треба да прочитам, ало! И најдобар женски стендап комичар, верувани ве, Весна Беби Мама, министерска, председателска, Петрушевска! Ќе рече Тони, Весна у седмо одделение, Весна у средно и Весна на факултет. Види, не моравте толку да се трудите околу номинациите, можев да поминам и со почесна награда. Не мораше да биде баш вака. Јас навистина не сум виновна што сум единствена женска стендап комичарка, тоа. Јас не гледам... Сега ќе ви кажам зашто се почнам да се бавам со стендап од мука. Затоа што во еден момент престанав да се смеам кога ми се случија најстрашните работи и тогаш одлучив дека морам да се смеам сама со себе и така почнав да се бавам со стендап. И кога вечерва ги слушнав сите овие убави луѓе што се дојдени од Адрија Резортот, се утешив дека не сум баш само јас сексуално загрозена. Да. Значи, гледам дека и ова о Бугарија имаат проблем со секс. Сеја више не можеш да се пофалиш дека каков секс сум имал со бугарка. Сеја ова ми ги сруши сите идеали за секс со бугари. Прво вика, многу вежбам секс, после вика, со три женски сум бил са. Па одлучи себе, бейби, дали се ебеш или не се ебеш, тоа е многу едноставно. Исто така, ова ни одржа Педжа едно предавање за песните и ја мислам дека треба да му организираме краток курс за сите македонски песни, кој ќе почне шлагерите да ги слушаш во Македонија. Има, да речеме, трилер комбинации, има шлагери кои што се со убиство, со предумисла. Сам сум во ноќ, вативка. Трајче Манев, да. Имаме многу убави песни кои што може да се искористат за стендапи и ние сме така едни убави текстописци, племенити и талентирани. Она што сакам, јас нема да ве гњавам многу, ти пред 10 минути слушнав дека, како што ќе рече еден наш познат политичар на Јуб-Јуб, моите... ќе ви го кажам, еден бивши джандар, е? И... ми имале, не знам, рекордни она гледања. И јас се подмочав, сикам, шо па дизазам сеја на луѓево, пак да ги гњавам, да зборам други работи. От има уште поталентирани од мене кои што следуват, ве Тони Михајловски треба дизаза да прими награда. Искрено да ви кажам, кога јас видов од сите вечерва присутни стендап комичари дека се сериозно имаат проблем со секс, стварно си викам, јас сум супер. После 3 години абстинирање, мислам дека оваа награда добро ќе ми дојде. Ќе употребам. До душа, не знам зошто е ова пресечен фалусот. Оти ја како жена со мала усна шуплина, ова ми одговара. Ќе се потрудам, ќе се помачам, ама би било добро оваа вежбанка да имам секој сабајле. Опа, на маса да ми стои. Оп, го пиеш кафето, и го пиеш кафето.
Па пак си правиш нещо му обед на телефон, па пак чекай малко. Башка от урод си ќе ми биде. Башка на вежбана ќе дочекам некој кој ќе ми дојде Арслан од страна. Ќе бидам на вежбана. На шо вежбаше ти, Весна? И не, нема да ја откријам тајната, то поди после сите ќе ми го ќе ми барат, па после ќе треба да го прашувам Ромевски кај ги лиеше. И дали имал одреден ваква одредена форма или дали можеби некој од учесниците да речеме од вечно приложениот легенда, ва што вечерва ќе видите после мене. Може од него го зеле урнекот.